Потпишување колективни договори на сите нивоа, како во малите и средните претпријатија, така и во големите, како во приватните фирми, така и во приватниот сектор, како за работниците со сите права, така и за вработените во јавниот сектор и администрацијата, обезбедување сигурни работни места, траен работен однос, работен однос на неопределено време како предуслов за мирен и спокоен живот на работниците и нивните семејства и сигурни плати за сите работници кои ќе им обезбедат пристоен живот. Ова се дел од барањата содржани во манифестот на Сојузот на синдикатите на Македонија до надлежните кои по повод 1 мај, Меѓународен ден на трудот, по маршот на солидарноста на плоштадот Македонија ги прочита синдикалниот лидер Живко Митрески. Маршот почна пред платото на Сојузот на синдикатите на Македонија, потоа учесниците се движеа покрај Собранието на Република Македонија и заврши на плоштадот Македонија. Митрески посочи дека ќе настојуваат да обезбедат и имплементираат протокол за социјален напредок. Бараме, нагласи тој, натамошно унапредување на социјалниот дијалог и вклученост на синдикатите при подготовка на сите закони за работниците во приватниот и јавниот сектор, безбедни и здрави услови за работа, побрзо разрешување на сите економски, социјални и политички кризи.